Здраво на сите, недела, 18 часот, ден резервиран за Карпул караоке. Го започнувам пред Дежаву во Аеродром со сладолед, нормално. Најубавиот во градот, ве повикувам сите да дојдете да си земете во рестораните на Дежаву, тие што не знаат, има и во Лептокарија, има во Аеродром, дојдете да си земете сладолед. Го започнувам вака денеска Карпул караоке за да ми тргнеме убаво, а веќе гледате по насловот дека снимаме со Тамара Тодевска. Ќе пееме, ќе се забавуваме и се надевам дека ќе ви биде интересна емисијата или ќе ви биде интересно дружењето со неа. Одиме во кола. Јас сум си веќе во кола. Како што гледате со Proud мајица, интересен факт ќе ви кажам, дечки, додека бев во Еден ТВ, ја имав честа да ја пречекам Тамара Тодевска кога се врати од Евровизија и искрено да ви кажам една интересна работа, таа ми гостуваше прв пат во мојот живот кога се појавив на телевизискиот етер. Добро дојди од мене. Добро ве најдов, многу ви е убаво овде, се осеќам како да сум во CNN. И интересно е што и си имаме запознаено и многу пати во живо и односот ни е скроз како другари, а ја постојано имам трема. Јас пристигнав, а Тамара како и секогаш си касни, тие што ја знаат, ја знаат, е сега ќе се јавам, а не знае дека е во етер. Да видиме што ќе каже. Тамара Тодевска, јас сум тука, ако може да излезете веднаш. Чао. Очекувам барем малце муабет да ми направи. Верувале или не, уште си чекам. Значи, со Тамара е најголем проблем кога ќе кажеш дека имаш време. 2000 years later. Ајде бе, Тамара! Еве ја Тамара Тодевска, ајде, пристигна, фала Богу. Кај си? Кај си бе, Тамара, бе? Зашто немаме маска и двајцата? Тоа што сме некултурни, што да ти кажам. Пуштено ова? Пуштено. Што дали е пуштено? Е, јас снимам више. Демек ме чека, мислиш, тука он 20 минути, па снима више добро. Има доказ таму, све ќе ставиме, не е проблем. Ти касниш, не јас. Како си по една куша даси? А, одлично. Да? Многу, да, се осолив, тоа ми е најкеф. Чекај, ми се брзав. И многу се изнабањавме и се изнапуштаа децава по тобогани, ја не сум по. Не си? Зашто? Страв ти е? Зашто, да. Малце ми е фуфка од брзина. А, иначе си втора што го стави појасот. Честитки. Фала. Кој беше првиот? Полека. Таско. Да. Таско беше. Други не става? Никој не става појас, не знам зашто, дали има трема кој ќе влезат во кола, мислам, знаеш, Лазаров. Шо правиш? Ќе се лупнев. Па не. Вака сега, значи, кај мене се пее музика, се пее музика, се пеат песни. Малце има трема, не знам дали. Немам трема, жи ми мајка. А, дали се сеќаваш, баш та го кажав, кога се врати од Евровизија, гостуваше во Еден ТВ и кога ти читав еден лист и мене рацете вака ми беа. Да. Обедување, обединување, имам трема, не знам зашто. Имам трема, драги гледачи. 5 сати сме во живо, имам трема. Ајде. Ти текнува? Да. Немам сега трема, тоа зборев, дали ќе имам? Тоа. Не. Баш кога кажа со тие амбулантните возила и све Да, тоа. баш таа беше, таа моја чувена изјава. Јас мислам дека изморена беше тогаш. Ја бев уморена тогаш. И не знаеш во моментот што збориш или? Не дека не знам што зборам, ама прво него ни кажав тоа така за да се свати така погрешно. Сам малце беше извадено од контекст. Ја тоа го кажав и после продолжив да зборам за да се образложам, ти текнува. Сега вака ќе ти пуштам една песна од пред 10 години и само те прашам дали знаеш кој ми е најбаран гостин и нема теорија да го договорам. Врчак. Врчак. Како бе, сега ќе му се јавам? Врчак. Ако ми го договориш Врчак, имаш промоција. 1000 евра месечно. Кредит кај се си имаше во Евростандард пропадна. Имаш број? Го знам на памет, му го знам бројот од пред 20 години. Ја чув дека многу саш да рапуваш, така или не е така? Па не, не сакам да рапувам. Вака се, ти ќе рапуваш, а јас ќе пеам. Јас сум Врчак! Ти си Врчак. Ајде! Јас сум Тамара! Зелено, застани. Па. Па ако сум Тамара, сум. Па добро, малце тие се вака изгорена ќе му даде. Јас и ти. Скриени, седмо небо, заспани. Срам ми е малце. Ај, сега ќе возим. Ти ми ти е срам. Ау. Нема срам кај мене околу. Тамара Тодевска. Пеј, бе! Што, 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 што? Навика, јас пред да се заљубам оставам. И правам. Се што не смеам, сакам се што не сакам, ќе кажам се што не мислам. Да најдеш друга. Се што не сакам, сакам се што не сакаш, ќе кажам Ти ме знаеш како Канаџан, ова и за ова цар, Корлеоне, Капоне, мали Пабло Ескобар. Знаеш, секој има свое минато, но со моево си имам јас раскинато. Ти знаеш да е држам, тема да те лажам, но се сум спремен, освен Да, мене ми пееш. Кажам, одустави ми речи зборови, пробај читај малку меѓу редови. Ти добро знаеш дека јас веќе не сум тој. Доста време мина за да видиш кој е кој. Време е со ова да престанеме и да се мораме пак да застанеме. Јас знам дека ти тајни ме скрива во себе. Јас знам дека се што правиш, правиш ти за мене. И знам дека веќе нема никоја да сакам како тебе ја. Лесно ти е. Па, уопште не е лесно, бре. Само против себе кога не може. Потешко ми е да Те бива, знаеш дека? Па, спани. Знаеш, а тоа А ја го чекам делот. Јас со фин, дечко, нема да те чуе некој. Ова е 2004-та, ми се чини. Победивме на Макфест со оваа песна. Да. И, Не беше втора. Не бе втора, прв пат во живот. Не, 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 чекај, имам друго, сакам нешто да направиме, чекај, чекај. Чекај, затоа што неам и ја тоа кажав, ни вода неам. Ај, додека ја држам, ќе застанам, чекај, додека ја држам перикава, вака сега. Знам дека ти е болна тема и не знам, не сакав да правиме. Да, не сакам да иде во сериозно, туку сакам на хумористичен начин да доловиме дека згреши. И тоа е се, и треба да ти простат заради тоа што имаш многу поише покажано од една грешка во животот. Добро, и сега како тоа? Ќе испееме химната. Абе, дај, не се Ја научи? Абе, нормално дека ја научи. Ја научи, ја знаеш. Добро. Јас сум Тамара во минатото, а сега Тамара во иднината. Тоест Тамара во сегашноста, па да видиме како би испеала химната Тамара во сегашноста, јас сум Тамара во минатото. Течки. Денес над Македонија се раѓа ново сонце на слободата. Македонците се борат за своите правдини. Македонците се борат за своите правдини. Одново сега знамето се вее над Крушевската република. Гоце Делчев и Тукули, Даме Груев, Сандански. Гоце Делчев и Тукули, Даме Груев, Сандански. Многу сакав да испееш. Значи, дечки, све се прави во животот, сите ние сме згрешиле, иако химната е свето нешто, сакав на малце така похумористичен начин да испадне ова. И се надевам дека нема погрешно и овој пат да те сватат. Да ме сватат. Да те сватат. И, Тамара, колку ти беше тежок периодот што измина? Знам дека после барем се видовме и знам колку ти беше мотивирана и среќна после Евровизија. И баш кога највеќе требаше во твојата кариера, се случија сите тие работи, но сега нема да те прашам од аспект на колку ти си тагувала, туку дали конечно се среди со мислите и можеш да продолжиш напред. Па, баш убаво го формулираше прашањето, да ти кажам. Родителски. Да. Искрено, не ми беше воопшто лесно. Ми беше тешко, ми беше тешко од аспект, не дека јас нема да се вратам или дека не, него едноставно бев повредена. И бев како, што знам, како изиграна, како остаена така, знаеш, како забораена, ете, буквално, и све као да ме немало, као да не сум постоела. Е, така го сватив тоа ја во тој момент. Знаеш, као никогаш да ме немало. Не дека до тука ме имало, него као никогаш да ме немало и сега одеднаш ја треба да се вратам као да никогаш не сум била. Многу интересно, баш во моментот кога требаше да бидеш, буквално се очекуваа хитови. И сега сакам да те прашам, како планираш да се вратиш, ама на сериозен начин? Дали ќе биде тоа полека, но сигурно, или ќе има некаков бум од твоја страна, и се надам дека и видео ќе биде убаво сватено. Па, искрено да ти кажам, малце тешка ситуација во овој момент. Јас имам песни кои што треба да се доработат за да се заврши тој албум, пошто тоа све така застана. Ја извадивме Слобода. Ќе ја чуем. Пошто се погоди многу времето и ситуацијата. Да. И Џамбаз беше у фазон дека мора тоа да се пушти тогаш. и сите, и Дарко, и Роберт, и небитно, и сите тие други песни останаа, знаеш, се заборавија некако, останаа у фиока и треба да се доработат. Е, сега, што за мене мислам дека би било многу интересно за иднина да се случи, да биде нешто сосема поразлично од оноа што се навикнати до сега да ме гледаат. Па има на музички начин и на стилски. Значи, затоа ми дојде една идеја, кажав, ја спомнав пред некое време на едно интервју, ми дојде идеја со два Бона да направам дует. И? И се договоривме. Озбилно? Да. Ау, ја, значи, влегов на рапување. И се договоривме и треба да. Да, и Дарко Димитров ќе го прави. Дарко Димитров ќе микса на два Бона. Да. Парта ли тоа ќе биде? Браво. Имате нешто замисла каква песна? Имаме идеја. Што ќе Чекаме, уште чекаме на Дарко, што Дарко не знае главата кај му е. Чекаме на Дарко да се изјасни до каде и да влеземе да темата ја имаме. Ќе откриеш? Не. Пукни. Да, пукнам. Пукни. Темата ја имаме, али го немаме сѐ уште официјално целосно разработено. Таско направи со Лина, значи, два Бона со тебе, многу ми се свиѓа кога страдат работи, дечки, јас ќе бидам милионер, вака сите ќе ми гостуваат мене. Значи, вака сега, чим ја спомна Сло. Многу убава песна, многу убава песна. Многу ја сакам, да. Многу убава песна. Ќе намалам пошто пееш преубаво. Ама немој се, треба да пеам. Па треба да. Ја мислам ќе се слушаме, ќе снимаме со Не, не треба да пееш. Ај се поднесуваме. Ета, Марија, може така. Ја имам нова песна, ќе ти пуштам. Стварно? Ти ќе имаш нова песна. Ќе репуеш? Тоа е. А добар си? Те бива? Постигнавме, све е направено. Лажеш! Озбилно, следна недела, дечки, Да, бе, застани, купи вода. Бе, треба ја од тебе се, Господи. Нека оди сѐ што ме чини низ водата, нека оди низ вода. Нека биде ова песна за слободата, слобода е во мода. Слобода е во мода. Сакаш храна да ја земам? Кај? Тука негде низ град. Ајде. Сакаш стварно? Ора ќе ти пее. Ајде. Хана да ја земеме. Кај е Хана? Да. Кај е Хана? Еве тука пред скала. Да застанам? Со другарки. Не, не, подоле малку. Здраво, Хана. Перика носев како мајка ти да личам. Убаво си помина со Барбара? Да. Хана, ќе пееме ли? Виж има на радио. Ајде, средина седни, не се гледаш. Не, вака се гледа. Ајде, ајде, биди таму. Што има на радио? Брзање, забавени, одстоење, задишани, доживотно. Погласно, не те слушам. Ајде, Хана. Какви сме се, среќни сме намутени, дождови. Погласно, бе, стани тука поблиску, дојди. Што си седната таму, дојди. Исушени. Нека оди сѐ што ме чини низ водата, нека оди низ вода. Не те слушам. Нека биде ова песна за слободата, слобода е во мода. Ајде, Хана! Слобода е во мода. Слобода е во мода. Од вистина. Абе, мами, извади ја та перика, жити се, ај, молим те. О, Боже, шо ви е со перика, бе? Не разумам, брате, не разумам. На сцената го играме театарот на чуди. Во својата депресија уживаме. Нека оди сѐ што ме чини низ водата, нека оди низ водата. Нека биде ова песна. Брате, че си. Браво. Абе, Ханушка. Ана, ти си. Идемо, идем, блага, браво. Браво, мами. Сега ќе видам само за како пеам со периката. Ќе се видиш. Е, Гачо, што ти кажав дека ја провали камерата? Ќе ти пушти мама, ќе ти пушти мама. Што ти кажав? Тамара, да ти кажам, фала што беше денеска. Нема што. Моја гостинка, што се дружевме и ти посакувам многу среќа и дај Боже да се среди цела ситуација и да се вратиш таму кај што си. Да знаеш дека многу те почитувам и тука сум за тебе што и да треба. И јас исто, и браво, и како напредуваш, многу сум задоволна. Thank you very much. Дечки, ако ви се допадна, Да видам како пеам. Ќе се видиш, срцуво. Ова ќе го ставиме на YouTube и ќе се видиш во недела, Ќе бидеш може? популарна. Ќе те видат сите. Лепотица. Дечки, ако ви се допадна ова видео, ставете лајк. Ај, го тоа да се Ај, кажи да стават subscribe. Subscribe and like. Subscribe and like. Чао. All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.